Кажете ми, оваа година за прв имавте драстичен пат на бројот на ученици во Ибраим Темо, па и во Нико Нестор. Каква е ситуацијата во Ибраим Темо? Колку е, за колку е намален бројот на ученици? Значи, болно е да кажуваме дека годинава нагло падна бројот на учениците, прилика од лани, за разлика од лани, годинава имаме 80 ученици помалку од лани, тоа значи близо 3 паралелки. И затоа бевме принудени да намалиме по една паралелка на албански јазик и една паралелка на македонски јазик. Може да направите една споредба, да речеме во, или во последните 4-5 години, за колку е паднат бројот на ученици во вашето училиште? Верувам дека таа бројка имаме намалување секоја година, отприлика да речеме за колку бројка можеме да зборуваме? Па отприлика, тоа што реков и во почетокот, дека е болно, нагло е паднато бројот на учениците. За овие години, близо 4 години што сум директор на ова училиште, бројот отприлика е намален од година до година, негде близо до 300 ученици. Што е стварно е болно. Сега причините и знаеме, младите или родителите нагло на големо бегат од овој убав прекрасен град или од целава што се близо до Струга, бегат на двор во странски земји, во европски земји и што е најболно и уште подалеко Австралија или Америка, родителите одат заедно со нашите ученици. Кога најчесто заминуваат? Се случува ли тоа на почетокот учебна година или... Тоа се во сите времења. И во почетокот имаме такви случаи што учениците земат исписници. Има и во првото полугодие, во второто полугодие. Има... Нема, значи, одредено време. Кога ќе му идат документите или визите од таму, од тие странски земји, тогаш ќе земат учениците, исписници, документите ќе ги земат и ќе ни бегат. Стварно, страшно е, болно е. Не знам, немам што да кажам во оваа прилика. А дали заминуваат и средот учебни години? Дали заминуваат и средот учебни години? Заминуваат. Ево, сега имавме прилика тројца, четворица ученици, што ги земат документи, што ги зедуат документите, се исписници и избега, како што знам јас, ти избега во Америка, двајца браќа беа, зедоа документи и замина Америка. Само што ова, што прави училиштето во однос на оваа ситуација? Колку ви сте мокни да направите нешто? А не, тоа училиштето ништо во врска со тоа не може да направи, бидејќи ние не сме тие што одлучуваме, туку причините зашто бегат учениците. Не бегат учениците, туку бегат родителите, тие бегат од економски причини. Се гледа, се знае дека стандардот нагло е паднат. Луѓе во без разлика која националност се, или македонци, или албанци, или турците бегат за економски причини. Дали имате што? Дали имате побарано мислење од Министерството за образование, од општината, што да се прави, како да се делува, да се реагира? Па, како што знаеме, ние имаме стварно проблеми во училиштето, бидејќи остануваат празни паралелки, остануваат професори без полн фонд часови, останува барањето до општина да ни дозволува паралелки со помал број на ученици. И тоа одите директно во фондот или во буџетот на училиштето. Бидејќи треба многу пари да се делат, да се платат професорите и другите што остануваат за другите елементарни потреби за училиштето, за одржување, за други работи.